Последиците во САД во битката со коронавирусот е пофатална од војната во Виетнам, покажа последниот биланс на жртви во земјата кој надмина 58.000. Државата е и лидер во светот по бројот на заболени граѓани кој сега изнесува над 1 милион. Според председателот на САД Доналд Трамп, земјата има вакви бројки бидејќи има најдобар систем на тестирање, според него тоа е единствената причина зошто само САД има пријавено над 1 милион заразени. Единствената причина зошто САД пријави милион случаи на коронавирус е тоа што нашето тестирање е многу подобро од било кое тестирање на други држави во светот. Останатите држави се далеку позади нас со тестирање, затоа имаат многу помалку случаи. И покрај ваквите бројки, дел од граѓаните на Вашингтон излегоа на протести. Револтирани се што во време на пандемија властите им наредиле да седат дома и ги затвориле прометните места, што според нив е противуставно. Did put on hand sanitizer ever, and I don't ever wash my hands. Can you believe that? Believe it because it's true. Преку Атлантикот работите полека се ставаат во ред. Најкритичните места во Европа полека е нормализираат состојбата. По Италија и Шпанците најавија ублажување на рестрикциите и враќање на животот во нормала, додека пак Французите бележат се помалку новозаразени секој ден. Британија се уште ги задржува мерките, бидејќи како што најави премиерот Борис Џонсон, предстои многу чувствителен период, но сепак тој ја сподели веста на денот барем за него. 55-годишниот Џонсон, кој пред неколку дена излезе од болница и го победи вирусот, соопшти дека по пети пат станал татко. Се пофали дека неговата 23 години помлада свршеница му подарила живо и здраво синче.